Во четвртокот во просториите на Сале ди Арми во престижниот изложбен простор Арсенале во Венеција беше отворен павилионот на Република Македонија во рамките на 57-то издание на Биеналето во Венеција, кое денес, 13 мај, е официјално отворен за јавноста, една од најголемите и најзначајни интернационални манифестации за уметноста во светот. Ликовниот уметник и скулптор Томе Аџиевски со проектот насловен Ред Карнивал ја претставува Република Македонија на 57-то Венециско биенале. Според комисијата која одлучи Аџиевски оваа година да биде претставник од Македонија, овој проект е соодветен одговор на Вива Арте Вива, темата на самото биенале. На свеченото отворање присуствуваше министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска и конзулот на Република Македонија во Венеција Ашим Зекировски. Проектот е комплексен со повеќе елементи, од кои нагласена е наративноста, зашто според авторот, денешниот свет и опкружувањата е нарација. Во филмот од половина час ќе биде прикажан тајниот агент Џеймс Бонд, метафора на западниот свет, како се наоѓа во Москва за време на парада по повод 100 години од Октомвриската револуција. Комесар на оваа мултимедијална инсталација е Дирекцијата за култура и уметност Скопје, а куратор е Бранислав Саркањац. Томе Аџиевски е еден од најеминентните македонски автори, чие што творештво е автентично, но во исто време и препознатливо во меѓународни рамки. Своите дела ги претставил пред уметничката јавност во Белград, Загреб, Сараево, Анталија, Грац, Нинберг и многу други места. Неговото творештво е изложено во еминентни галериски простори и надвор од границите на нашата држава, и тоа во Австрија, Германија и на многу други уметнички точки во светските метрополи. Република Македонија досега има остварено 11 претставувања на Венециското биенале на уметноста. Уште од 1993 година истакнати македонски уметници ја претставуваат македонската современа уметност. Директор на манифестацијата е светски реномираниот куратор Кристин Масел. На биеналето својата уметност ќе ја претстават 57 земји од целиот свет преку национални павилиони, а ќе излагаат и стотици автори.